Па тоа го кажав, сета среќа што не живееме 90-тите кога немаше Facebook, Twitter и Instagram и такви социјални медиуми кај што особено младите ги користат, а потоа младите си го репродуцираат кај повозрасните, ме сваѓате. На времето мене баба ми ме прашуваше за кого да гласам синко, ме сваѓате. Така и сега. Младите се претежно за левица, левица е партија на младите и сега тие... Ова го зборувате од анкети, сега што го кажувате, ти сакав за анкетите малку подосна, но како и да е? Да, па имаме сознание, ние, ви кажав и кај вас во емисија, ние не правиме анкети, бидејќи анкетите служат да оформат мислење кај нас, да не да измерат. Меѓутоа се осеќа дека левица е фах на младите, тие на прва ја бираат левица, и тоа ги фрустрира и ДПМН и СДС, и затоа се овие канонади од сите страни од овие буржуиски партии, меѓутоа ние сме научени на тоа